според мене, Гордана Николовска е човекот со најголема доверба ке Никола Груевски. Да, се согласувам. Гордана Николовска е, може би, човекот од најголема доверба на премиера, заради тоа што долго време работеше во неговиот кабинет и кога беа опозиција. Гордана Николовска, веројатно, е човекот од најблиска доверба на Никола Груевски. Да. И кога американците, кој што вела 2006-та, не прифатиле Сашо Мјалков да биде министр за внатрешни работи, Груевски ја става Гордана Николовска. Да. Сум чул за тие приговори. Се задоволува ли Гордана Николовска со позицијата да го топли столчето на Сашо Мјалков? Топлењето на столчето не би го ставил само во секторот на внатрешни, го ставил малце повисоко. Линденска безброј. Сашо Мјалков, 2 сати, 2006 година, славеше дека министр за внатрешни работи. Така, тоа се информациите што ги. Одеднаш, Никола Груевски предлага Гордана Николовска. Да, да. Дали тоа значи дека е човек, односно жена од него најголема доверба? Апсолутно. Тоа се луѓе кои што го говорат она што лидерот го мисли. И тие луѓе многу добро знаат што сака нивниот лидер да слушне. И ни претпоставаат дури што лидерот сака да каже, па го претаркува да го каже. Апсолутно, по они мислам дека највнимателно што прават е тоа да ги проучуваат неговите изјави и велелепни монолози кои што треба представуваат интервјуа. И тоа се Климоглав Такоевич ги вика у бившата Југославија. Клима со глава вика, така е шефе, ти си најпаметен, ти си најумен. И он е умислен сиромашка дека стварно е 13 метра висок. Гордана Енкуловска е жената која Никола Груевски избира да биде министр за внатрешни работи, тоа укажува дека има веројатно најголема доверба во неа. Во Мили и во Гордана имал најголема доверба. Вела господин Дојовски дека ако Никола Груевски бил битен за Љупчо Георгиевски, бидејќи знаел за сите финансиски трансакции кои се прават во таа влада и во тогашното ВМРО ДПМНЕ, дека Гордана Енкуловска е битна за Никола Груевски, бидејќи таа знае за сите трансакции кои Груевски ги има правено како министр за финансии. Морало да ги знае, не може да не ги знае. Не треба да го забравиме фактот, почитувани гледачите. Гордана Николовска избрана да биде генерален секретар на ВМРО ДПМНЕ после тој жесток раскол помеѓу Никола Груевски и Љупчо Георгиевски. Тогу ме навелат едно од трите клучни личности на Никола Груевски. Министерство за внатрешни работи е еден од клучните ресори и тамо не постои премиер кој ставил на тоа место човек кој не му е некој од првите играчи. Например, Дранко Церенковски го стави Хари Костов, Лјупчо Георгиевски стави Доста Димовска, Никола Груевски стави Гордана Енкуловска. Да. Зошто Гордана Енкуловска прифаќа да биде жена или човек кој ја топли самофотилјата која беше намената за Сашо Мјалков, односно да биде тој министр за внатрешни работи? А што би работела во спротивно? Би била, не знам, консултант на некоја врвна фирма? И всушност Гордана Енкуловска е персонификација на тој трансфер на луѓето од кабинетот на Никола Груевски во финансии, во ВМРО ДПМНЕ, од ВМРО ДПМНЕ во владата на Република Македонија. Да. И само од ВМРОвска перспектива е спорно како се примани во кабинетот на министерот за финансии, бидејќи она е од Демократска алтернатива. Да, како веќе кажете се имиња, не знам, Милена Киевски со постер на Бранко, Гордана Николовска, Демократска алтернатива. Да. Тогаш испаѓа дека Никола Груевски во министерство за финансии прима луѓе кои се само не се од ВМРО ДПМНЕ. Не, испаѓа дека тој работи долго пред да стане председател на ВМРО ДПМНЕ, на тоа да стане председател на ВМРО ДПМНЕ и долго пред да стане премиер, да стане премиер. И дека цело време градел инфраструктура на луѓе доверливи, кои што се цело сега се покрај него по секоја цена. Дури и во криминал. Беше шеф на кабинет Гордана Енкуловска, Никола Груевски, работена во Министерство за финансии, кога тој министр за финансии. Може ли ми кажете целиот состав на кабинетот? Па целиот состав на кабинетот денес го гледате во владата. Тоа беа класични маргиналци. Знаете што во едно време не време, кога што се изгубени сите морални вредности. Тие маргиналци станаа власт во Македонија. И затоа имаме ваква состава. Таму нема ширина. Тие се затворени, само бендисани. И затоа ќе пукнат како балон од сапуница. Која е величината на Гоце Енкуловска? Која е мокта на Гоце Енкуловска? Бете, сите луѓе што се околу Груевски, вие забележувате дека со ниту еден од нив немате направено програмско интервју. Никад они не прифатиле програмско интервју. Секаде се тоа монолози. Од изборот на телевизиите или медиумите каде што они нешто говорат. Се е тоа покриено со многу работа. Кога вие ќе прашате нешто посуштински, нешто што треба да биде некоја визија, они викаат, ние не знаеме да зборуваме. Оти тоа зборувањето било на другите партии предходно. Ама ние работиме. И они работат 24/7. Јас секој сум рекол тоа од почетокот, кажав дека ако треба да бирам да работам многу или да работам паметно, дека го бирам второто. Но умниот човек 8 сата му се доста. Тој и Ленин го прифатил во крајна линија, мислам, он име близок претпоставам според оваа матрица која што ја применуваат во овој момент во Македонија.
преку моделот на Милена Киевски може да се анализира всушност денешното владење на ВМРО ДПМНЕ. Како прво во врвот на партијата се инкорпорираат луѓе кои имаат целосна лојалност кон лидерот на партијата, како второ во врвот на партијата доаѓаат луѓе кои имаат предходно левичарско потекло и како трето Милена Киевски човекот кој од врвот на ВМРО ДПМНЕ кој директор на водовод во Скопје го склучува првиот договор со таа агенција Република која денес всушност ги води сите рекламни кампањи на оваа партија. Милена Киевски е таа прилепска линија на Никола Груевски. Да. Да, да, другари се од тоа време. Му помагал околу студиите, исто така и таткото на Миле. Миле Некевски е прилепската врска на Никола Груевски и еден од луѓето кој го прави тој трансфер првот кабинетот на Никола Груевски во Министерството за финанси во ВМРО ДПМНЕ, од ВМРО ДПМНЕ во владата на Република Македонија 2006 година. А Милена Киевски, колку што мене ми е познато и ми кажал се знаат со Никола Груевски од некој курс во Лондон што биле на некој семинар и потоа го повикува да работи во Министерство за финанси. Значи сите ние збориме за прилепска врска, освари Милена Киевски лондонска врска на Никола Груевски. Така јас знам. Така мене Милена ми има кажано. Беше шеф на кабинет. Шеф на кабинет потоа да Никола Груевски претседател на ВМРО ДПМНЕ во позиција. Сега Милена покрито што министри член извршен комитет на ВМРО ДПМНЕ, значи во најтесното партиско раководство. Точно е дека Мартин Протоген дојде да биде шеф на кабинет во ВМРО ДПМНЕ, кој Милена Киевски беше испратен да биде директор на водовод. Премиерот има доверба во Милена Киевски, може да го постави каде било и знае дека нема од Милена Киевски да добие нож во грб. Таа меѓусебна доверба функционира, меѓутоа на Никола Груевски му треба нешто друго. Миле шеф на кабинет на Никола Груевски, кога да. Никола Груевски лидер на ВМРО ДПМНЕ. И човек што има за време на студиите постар на Бранко Црвенковски во Солун. Има Милена Киевски постар на Бранко Црвенковски? Да. Постојат фотографии за тоа, ако сака може да ги добие. Младост, лудост, господине Петровски. Па добро, ако вие го оправдувате тоа, тоа е ваша работа. Меѓутоа, таков прескок во идеологијата за мене е малку чуден. Господино Тенекиевски, таа прилепска врска на Никола Груевски, велат се знаат од времето кога студирале во Прилеп и дека од тогаш датира тоа пријател. Мислам дека не припаѓа на оваа приказка. Мислам дека татко му се превртал во гробот, кој што едно ретко, Бог да го прости, ретко чесен, интелигентен, интересен човек, кој што мислам дека во сегментот на партиска припадност бил поблизок на оваа другата страна. Мисли дека таткото на Милена Киевски беше поблизок до СДСМ? Апсолутно. На Милена Киевски може да му се припишат многу слабости, меѓутоа еден факт кој не може да се нагира, а тоа е дека во времето на Милена Киевски Прилеп станал бастион на ВМРО ДПМНЕ. Мислите дека Милена Киевски е еден од клучните играчи на Никола Груевски, посебно во делот на тендери, посебно во делот на тие градежни работи? Па мислам дека меѓу првите луѓе. Милена Киевски има направено барем едно 10 проблематични тендери од кои пола имаат паднато на антикорупцијска комисија, а сепак Груевски не го менува. Зошто? Затоа што тоа е човек од внатрешниот круг на Груевски, тоа се неколку луѓе кои што имаат апсолутна доверба и мислам што и да направат дека нема да ги промени. Барам 10 на проблематични тендери на Милена Киевски. Напри 300 глупости се уште Никола Груевски го држи во својата влада. Апсолутно ќе го држи секој затоа што е тоа човек кој што е подготвен да направи се за Груевски. Тој е човек веројатно кој што прво го доделува тендерот, а после прашува зашто. Груевски е човек на кој што му треба такви ликови, тоа е очигледно. Покрај него не сме да има некој кој што не знам, рефлекторите ќе бидат 2 секунди повеќе вперени кон него наместо кон Груевски. Значи многу битен штраг во таа машинерија на Никола Груевски. Многу битен шеф, значи кога здраве Боже, значи дали сега после година 2-5 или 75 години како во Мексико ка падна или запатистите, ќе дојде до промена на власта. Мислам дека еден од првите кои што ќе биде уапсен од некоја демократска власт ќе биде токму тој. И таму треба да се проверат кумовски врски кој на кого што мој кумпа ќе видите, кај завршува тендерите по 10, 20, 30 или 40 евра и слично. Тоа е само практико трагот на парите, ќе видите кој е кој. Зошто Никола Груевски ги толерира сите тие гафови на Милена Киевски? Милена Киевски има направено барем едно 10 проблематични тендери. Секе му прости. Не, апсолутно секе толерира затоа што Милена Киевски му е најлојалниот човек. Да му рече сега да се фрли во Вардар, ке се фрли. Де факто Елизабета Канчевска била секогаш во сенка и била политички производ кој излезе над кујната на Ганка Самуилова Цветанова. Елизабета Канчевска треба да биде новата Ганка во кабинетот на Никола Груевски. Па да, она и беше дел од кабинетот на Ганка. Ја убаво се сеќавам дека кога одев на состаноци кај Ганка ме примаше Бети. Елизабета Канчевска има амбиција да биде Ганка Самуилова во кабинетот на Никола Груевски, односно таа улога која имаше Ганка во кабинетот на Лјупчо Георгиевски сега да игра Канчевска кај Груевски. Да, добро што ја спомнавте госпојата Ганка Самуиловска, мислам дека она ја направила добар избор, она имала нос за тоа да одбере кој е добар за секретар на кабинет.
мислите дека Елизабета Канчевска е родена да биде секретар да, на кабинет? Да, да. Мислам, не знам што да се каже за, за Бети. Се труди да биде министер. Се труди да биде нова ганка, веројатно. Се труди да биде, да. Се труди да биде нова ганка. Вито жената прифаќа да се пука во неа, прифаќа да биде главна во таа операција метла на опозицијата, веројатно прифаќа дека после падот на ВМРО од власт дека главните атаци за корупција во проектот Скопје 2014 ќе бидат насочени кон неа. Очигледно е дека и во оваа гарнитура, како и овие 20 години са, има многу луѓе кои што носат одела, кои што им се облеки, кои што им се трипати поголеми. Што да се каже за Елизабета Канчевска, почитувани гледачи? Мене ми се бендисо, мене ми се допаѓа енергијата на нашата министерка за култура и би ми било многу жал ако Елизабета Канчевска биде прва жртва на таа политичка афера метла. Проектот Скопје 2014, Никола Груевски смета дека треба да е белек и печат на неговото владење. Јас Елизабета Канчевска ја сметам за еден голем работник, искрено да ви кажам. Така да, само пофални зборови имам за таа млада госпоѓа. Проектот 2014 година станува клучен проект на ВМРО-ДПМНЕ, од која ќе зависи дали ВМРО ќе победи или ќе изгуби наследните избори. Елизабета Канчевска се промовира ко фронтмен на целиот тој процес. Не, тоа е проекцијата. Значи, така е замислен проектот да биде клучен. И аз тоа секогаш го зборувам и во оваа емисија ќе кажам дека Никола Груевски ќе доби или ќе изгуби избори на онаа тема на која што ги добил прв пат изборите и се промовирал како, како премиер, тоа е економијата. Свесно ли прифаќа Канчевска да биде метата по која ќе пука опозицијата по таа операција метла или одредени злоупотреби во тој проект Скопје 2014 година? А ја мислам дека тој проект ништо не е несвесно. Значи дека е доста добро планиран и ако има некакви овај криминални активности, одбрана е Елизабета Канчевска да биде жртвувана, значи. Ако прифатила таква улога, нема да ми биде драго. Мислите дека Елизабета Канчевска ме гепсана од работата на Никола Груевски? Мислам дека да, се уште дека има страшна доверба дека тоа што го прави тој дека е во рети за тоа така се. Не верувам дека не можам да сватам зошто иначе би го пранела тој проект. Обично барокот импресионира, нели? Барокот е светка, барокот значи блешти и веројатно тој барок им требаше. Кога оди човек во градовите во Европа го гледа тоа и вика е ова ни фали тука баш би легнало. Ама вика таму имаме зграда, веќе направиме бар фасадата да бидеме така. Три кубика од барок да донесеме тука. Тоа само говори дека имаме работа со луѓе кои што баш и не се изживеани. Кој што мисла дека може, не знам, утре ако им текне банани да има во Скопје, ако треба они климата, ќе смена таму бананите да им успеат. Ова е се ненормално. Ова е генерално едно лудило. И тоа што требаше да биде плаушник и ганка во кабинетот на Лјупче Георгиевски, треба да биде Бети Канчевска со Скопје 2014 во кабинетот на Никола Груевски. Вијте, Васко, мислам дека тоа е дел од една десничарска логика да остават траги, спомени од периодот во кој владееле. Сега имаме една малку комична ситуација што она што Лјупчо го направил, тоа мора да биде покриено со поголеми проекти, бидејќи тука станува збор малку и за комплекси кои што се гонат еден со друг. Нешто што ќе може Никола Груевски да го остави кој аманет на својот град, така да го одбележи владењето да. На Никола Груевски или неговиот личен печат по тоа да. Владење. Никола Груевски ќе може со прст да покаже на тие градби, рече јас не го решав ова, не го правев ова, ама јас сепак нешто правам што остана. Имам чувство дека таа треба да игра улогата во тимот на Никола Груевски, адекватна на улогата на Ганка Самуилова Цветановска во тимот на Лјупче Георгиевски. Јас не можам да го кажам тоа, меѓутоа сакам да кажам дека сепак Ганка, за мене господија Ганка, јас се запознав, беше за класа 2 попаметна и повиспрена, затоа што втората особа на која што утре ќе изачекал, ако дојде да промене на власта,